Kako su relativno dobro spremni i obučeni, osobeno posle... Profesionalna vojska? Pa pretežno se profesionalna, ima i regruten sustav, no pretežno profesionalna, dobro obučena i dobro opremena, relativno dobro. Sega, nema da rečeme toliko oklopne sredstva i vozila kako Rusija, no dobro opremeni su sredstva za protivtenkovska borba, za protivavijacijska borba, za armija koja relativno je dobro podgotvena, osobeno posle ruskata invazija na Lugansk i Donjeck, bideki tije tamo veke 10 godini se borat aktivno. I se znaje deka vojska, armija, koja aktivno učestvuje vo borbi, je najdobro opremena vojska. Ta, znači, vo kondicija go steknula iskustvota na teren. Znači, oni ne beja vo toliko loša pozicija, no sepak... Но сепак во однос на Русија е неспоредливо. Да. На што се должи нивниот успех, кога велиш во неутрализирање на толку многу оклопни возила? Например, украинската авиација не постои, таа беше неутрализирана во првиот налет. Да, најголем дел од украинската авиација, на тоа е уште една огромна слабост во руската стратегија. Освен почетниот број на трупи кои беа предвидени за инвазија на Украина, тие 150.000 трупи кои цело време се збореа дека стојат на границата и 40.000 кои ги имаат проруските борци во источна Украина, значи околу 190.000 трупи, значи западните аналитичари и генерали цело време потенцираа, велеа вака, не знаеме што сакаат да направат русите, но доколку сакаат да направат инвазија на Украина, ова е малку. Тоа се мали сили. 200.000 војска е малко. Тоа е малко. Тоа е навистина малко. Значи, Русите тука страшно ја поценија Украина, страшно ги поценија украинците. Од друга страна, украинските вооружени сили се добро снабдени со западни противтенковски системи, не проектили, туку системи. Тука се преце американските Джавелин системи. Тоа е многу опасен систем.